Почитувани, како се наближува 21 април, денот кога СДСМ ќе добие дебакал и нивниот кандидат ќе биде жестоко поразен и казнет од граѓаните, така СДСМ е во се поголема паника и со нивните параноични испади вршат бескрупулозно кршење на демократските права и вредности на поединецот. Во текот на вчерашниот и за вчерашниот ден имаше целосна злоупотреба на државната администрација, која беше ставена во функција на СДСМ и ЗАЕВ. Наместо вработените во администрацијата, кои што преку ноќ ги вработи СДСМ, да бидат на своите работни места и да се ја работат работата за која земаат плата од данокот кој го плаќаме сите граѓани, голем дел од таа администрација беше логистика на Зоран ЗАЕВ, како на неговиот владино партиски тим за лаги и манипулации, така и на очајното собирање подписи за повторувачот и човекот кој го нарекуваше народот стока, Стево Пендаровски. Сега, истиот тој народ кој го нарекуваше стока, го тераат да се подпише за него. Исто така, имаме сомнежи и информации дека во некои институции се правени списоци со кои треба да се даде поддршка за кандидатот на СДСМ и ДУИ. Имаме сериозни сомнежи и информации дека директори се закануваат на вработени за да дадат поддршка за Пендаровски. Јавно прашуваме, дали е точно дека директори на институции заедно со Обшинската организација од Кавадарци правила списоци и вршала притисок кон вработените? За сите овие работи ќе одговарате. Некои дела не застаруваат и многу луѓе ќе одговараат. Затоа, уште еднаш ги предупредувам сите носители на јавни функции, немојте да им се заканувате на луѓето, бидејќи нивниот глас е тој што дава и зема власт. Вие треба да сте слуги на народот, а не да го поробувате. На крај, почитувани граѓани, ве охрабрувам и ве повикувам да ја поддржите идната жена председател на Република Македонија, Гордана Силјановска Давкова. Со тоа ќе го казнеме заевизмот. Со тоа ќе го почнеме процесот на владење на правото и правдата и функционирањето на правната држава. Изборите се најдобрата можност за делегитимирање на една ненародна власт и враќање на државата во рацете на граѓаните.